Ја мислам дека пред се се работеше за, за политиска бруталност. Сите тие се произнесува, бара овие ја што, ги, што им бе помощник, се произнесува дека во времето на приведувањето, односно на апсењето, седелена на, или на асфалтот, или на, на тревник, така што и раците им биле нагоре подигнати, со цел да манифестираат мирен протест. Меѓутоа, очигледно дека не се бирале кои ќе се приведат, него требало нека бројка да се исполни, некој цензус, што веројатно од повисоките органи ја добиле како наредба. Им се закануваат дека ќе покренат кривична постапка за учество во толпа и за кривично дело наследство према властени лица во вршење на попрочување на властени лица во вршење на нивната службена должност. Јас кога ги прашав, кога ги запрашав дали нешто им треба, дали имат нешто што можем да направам за нив, вели пушиме цигари, ама нема каде да запалиме ни на цигара. А за јадење и таква работа не ми не спомнува. Од страна на полицијата не беа малтретирани, можам да ви кажам, не беа малтретирани. Меѓутоа сите, уште еднаш да повторам, имаа повреди од приведувањето. Сите демонстранти укажа на фактот дека тоа биле навивачи на МЗТ и дека имало од СГС лица, така што дури автомобилите им ги знаат кај биле паркирани, тоа биле паркирани некаде кај Американската амбасада стара и пешки дошле меѓу демонстрантите, односно протестантите и се вмешале меѓу нив.